Фондот за иновации и технолошки развој отвора нов јавен повик. Стартап Херои. Предизвик за финансирање на предлог проекти во соработка со корпоративниот партнер Тинекс и програмата за зголемување на пазарна вработливост на Швајцарската агенција за развој и соработка. Стартап Херои е супер можност за малите стартап претпријатија кои имаат веќе развиен прототип на иновативен производ да реализираат активности со кои ќе го подготват својот производ за успешен влез во малопродажба. Какви категории на производи поддржуваме? Кондиторски производи, благи, органска и здрава храна, безалкохолни и алкохолни пијалаци во кои содржината на алкохол е пониска од 15%, основни прехрамбени продукти, конзервирани продукти, како и козметички производи и производи за чистење и освежување на домот. Кој може да аплицира? Микро и мали претпријатија до 50 вработени, чии производи не се комерцијално достапни во продажните ланци на маркетите во земјата и странство, а при тоа да не се поминати повеќе од 6 години од основањето на трговското друштво. Вкупниот буџет предвиден за овој предизвик изнесува 7 милиони денари, со максимален износ по апликација до 600.000 денари, а целосниот износ на средствата го обезбедува Фондот за иновации и технолошки развој. Повикот е отворен од 22 април до 25 мај. Стартап Херои, стартувајте веднаш!